Почитувани граѓани, почитувани новинари. Даниела Арсовска го поништи огласот со кој требаше да се вработат нови 20 пожарникари во бригадата за противпожарна заштита на град Скопје. Овој однос на деструктивната Арсовска е против интересите на град Скопје и на штета на граѓаните на бригадата за противпожарна заштита. Очигледен е недостигот од пожарникари во град Скопје. Дополнително, работните позиции се празнат и со редовното пензионирање, со што се зголемува потребата од нов, млад кадар во бригадата за противпожарна заштита. Но, очигледно тоа не е важно на Арсовска, која заради лични каприци поништува јавен оглас кој беше на крајот од процедурите и со кој требаше да се вработат 20 нови пожарникари. Во изминатите 4 години, град Скопје, раководен од Петре Шилегов, СДСМ и коалицијата, сериозно инвестираше во унапредување на условите за работа на пожарникарите. Платата на пожарникарите се покачи за 20 одсто, а се инвестираше во нова современа опрема за поголема заштита и поефикасна работа на пожарникарите. Со ваквиот однос, деструктивната Арсовска дејствува опасно кон бригадата за противпожарна заштита и ја загрозува општата безбедност на градот. Арсовска уште еднаш го покажа своето режимско лице, работејќи исклучиво за лични и партиски интереси и против интересите на граѓаните на Скопје.